Халоуин, популарно познат како Денот на вештирките, е еден од најконтроверзните празници во модерниот свет. Секој 31 октомври, милиони луѓе низ планетата облекуваат костими, палат свеќи во издлабени тикви и се пропуштаат на атмосферата на мистерија и страв. Но додека за едни ова е символ на забава, детска радост и креативност, за други, особено кај дел од христијаните, Халоуин претставува празник со мрачно потекло, кое не треба да се слави. Потеклото на Халоуин се поврзува со древниот келтски фестивал Семхеин, одбележуван на ноќта помеѓу 31 и 1 ноември. Според Енциклопедија Британика, овој празник означува крај на летото и почеток на зимата, период кога келтите верувале дека границата меѓу светот на живите и мртвите е најтенка и духовите можат да се вратат меѓу луѓето. За да се заштитат, луѓето палеле огнови и носеле маски за да ги збунат злите духови. Кога христијанството се проширило во келтските земји, црквата се обидела да го христијанизира овој празник, воведувајќи го Денот на сите светци на 1 ноември, а вечерта пред него станала позната како All Hallows Eve, од кога потекнува името Халоуин. Со текот на времето, особено во Соединетите Американски Држави, Халоуин се трансформирал во семеен и општествен празник, без религиозен контекст. Според History.com, празникот денес е првенствено символ на забава, со костими, украсени домови, детска традиција, trick or treat и тематски забави.